Наградата за интерпретација од Радискиот фестивал од Охрид оваа година отиде во рацете на Мартин и Стефан од Next Time. Дечките успешно чекорат во развојот на својата музичка кариера, поддржани од План Б продукцијата. Започнаа како Карваш Бенд, но продолжуваат како Brothers Band Next Time. Двајцата браќа близнаци за ТВ Алфа дадоа интервју и не почестија со неколку изведби во живо. Лејди, имаш очи ѕвезди, остани брно па заспи ми во прегратки. Лејди, имаш очи ѕвезди, остани брно па заспи ми во прегратки. Со Карваш Бенд бевме тезга изведувачи, тоа се подразбира дека изведувавме ковер песни од познати странски пејачи. Така да ова со Next Time е наша авторска музика. И стилот на музиката не се разликува многу, меѓутоа се разликува во тоа што е наша музиката, имаме дополнително труд вложено во неа. Повеќе си го цениме она што си го правиме. Повеќе го цениме она што ние сме го направиле, отколку само да ги научиме песните, странски хитови, да ги изведеме пред неколку бројна публика во тој и тој кафич. Нашиот талент го откри нашата фамилија. Го откри вујко ми. Да. Па, така што не виде он, мислам не виде. Не слушаше као мали како пееме. И напиша песна за детскиот фестивал Златно Славиче. Таму настапевме, потоа настапевме на Сидо фестивалот во Битола. И тоа ни беше едно големо искуство. До ден денес се сеќаваме на тоа, на тие настапи. На Златно Славиче пеевме со песната Фудбалер и кошаркар. Еден ден ќе станам фудбалер и ќе носам дрес македонски, ќе ме гледа цела нација, гол ќе давам со гаранција. Да е План Б не посети на неколку свирки, прави интерес за склучување на договор, што сме ние премногу среќни, затоа што во Македонија и насекаде е многу тешко да те примети некој и да ти укаже шанса да можеш да го правиш ти она што сакаш да го правиш. Мартин е студент на, значи, прва година на American College, бизнис и администрација. Еве сега уште еден испит чекам па да завршам со оваа прва година. Друго, си спортуваме, големи спортисти сме, тоест и се занимававме со спорт активно многу години, трениравме фудбал. Така, сме си дома, си свиркаме, си скачаме, мало град, еве, во градов, многу убава. Значи, ние, со еден збор, Мартин што не кажа, ние сме скромни персони. Можеби на некој тоа нема да му изгледа така, меѓутоа ние ќе докажеме дека сме такви. И оваа музика што ја правиме и што се појавуваме на телевизија не би не донело до она да се по нас, да се однесуваме ние како ѕвезди или слично, доколку стане нешто големо од нас, се разбира. Секогаш би биле ние приземени, секогаш би биле ние што сме и од секогаш што сме биле. La dove il mare luccica, grida forte vento. C'è una vecchia terrazza davanti al golfo di Sorrento. Un'ombraccia ragazza, dopo che aveva pianto, poi sciare la voce e ricomincia il canto. Te voglio bene, sai, ma tanto, tanto bene, sai. Te voglio bene, sai, ma tanto, tanto bene, sai. Соработуваме со План Б продукција и менаџерот Кристијан Штефановски, соработуваме со Јован Јованов. Значи, влегуваме во неговото студио, му даваме предлози за нови песни, како што беше случај со двете наши песни. Он ги аранжира и ете настана Според нас, убава песна. Од овие две песни што ги имаме, сме задоволни, ми се свиѓа тој стил на музика. Се надевам дека така ќе, да, така ќе работиме и понатака. Ова е нашата песна. Сакав да ти кажам нешто одамна. Нели мислиш дека е доста? Оди, бегај ти од мене, време да помислам малку и на себе. Идеме на рефрен. Те оставам без ич око да ми трепне. Те оставам за да сватам кои сме биле. Те оставам за да бидам сам со себе. Не верувам јас во тебе. Ние сме Мартин и Стефан, а вие гледате Портик на Алфа телевизија.